Господине премиер, надвор има некоја група која негодува кон вас, кон министрите. Зошто е ова, тоа така, што сметате? Не знам, веројатно се од групата која што има три проблеми: срцето, душата и петите. Јас реков, се кине срцето на некои луѓе заради тоа што ќе добиеме датум за почеток на преговорите после 15 години. И ги боли душата заради тоа што сме веќе членка на НАТО, секако месеци се во прашање, и од петни жили се обидуваат да конструираат сценарија и лаги и еве вака да реагираат заради тоа што државата оди напред. Мое останува да ги повикам, ова е успех заеднички на сите. Следуваат убави денови за нашата земја, навистина сме на правиот пат и како општество, и верувам дека заслугата не е само на оваа влада, туку од самостојноста на нашата земја, овие се две стратешки цели кои што ги исполнуваме, кои што еве во предвечерието на нивното исполнување бележиме раст од 3,6%, имаме раст на индустријата од 9,8%, пад на невработеноста од до 17,5%, за еве неполни две години повеќе од 6% е падната невработеноста, 54.000 народ нов се вработени, се реализираат мал милион проекти, денеска ќе разговараме за целиот овој наш пелагониски битолски регион овде во кој што живее огромен процент од нашето население. Ако бидеме заедно, верувам дека ќе ги мултиплицираме сите овие ефекти.